Претседателке, јас ќе се задржам само на една поента од говорот на колегата Талевски, ама прво морам да се послужам со една прашална форма која што ќе влезе во аналите на македонското новинарство како една историска. Колега Талевски, дали сте во Македонија? Во Македонија ли сте? Мислам дека добро ја исцитирав. Вие во Македонија сте? Вие зборувате за прислушкување? Да повторам, вие зборувате за прислушкување на 20.000 луѓе, така дојдовте на власт со бомби и кобајаги прислушкување, не кобајаги се, ама нема судска одлука, бе, колега Талевски. Сите алатки на власт беа во ваши раце, ама вие не докажавте дека некој прислушкувал, а сите граѓани бараа, и ние вклучително, да знаеме и да докажете кој прислушкувал во Република Македонија. И сега вие, освен некакви забелешки кои што имате на законсково решение, бранејќи го тој што ви вршеше работа во Прилеп, чипсиот, како го викавте, вие говорите и зборувате за прислушкување, не ми се верува. Не ми се верува дека Миле Талевски, колегата од Социјалдемократскиот сојуз, зборува за прислушкување, партија која што дојде со бомби на власт, не докажа кој прислушкувал, го бранеа тој кој што прислушкувал и сега као ние не сме од овде. И пак ќе прашам, во Македонија ли сте, колега Талевски? Немам што повеќе да додадам. Едноставно сум фрапирана од вашето однесување по однос на прислушкувањето, говорам. На прислушкувањето. Никако не смогнавте сили, напротив, својски го браневте. Се здруживте заедно за да ја направите најголемата национална штета на државата со тој што прислушкувал. И сега вие ќе ми зборувате за прислушкување. Јас би се срамела искрено. Благодарам.